Денес го видовме тоа што сите го знаат и го гледаат откако СДСМ и Заев дојдоа на власт. Судот го спроведе тоа што Зоран Заев го напиша. Денеска видовме во живо како функционира политички суд и како се изрекуваат политички пресуди. Го видовме на дело непринципилниот брак помеѓу власта на Заев и судот. Бенефициите од овој брак сега се во корист на Заев, но многу брзо ќе се сврта на негова штета. Тоа оди право пропорционално со добивањето и губењето власт. Така функционира нереформираното и клиентелистичко судство. Судот не го интересира нити докази, нити факти, нити аргументи. Судот го интересира само реализација на политичките нарачки на Зоран Заев и СДСМ. За пресметка со сите кои што мислат поинако. Во време која власта прифаќа секакви одстапки, во време на масовен грабеж, осиромашување и пат на економијата, судот ја прифати улогата на извршителна наредба за дефокусирање од вистинските проблеми и сејање на страв помеѓу сите кои што мислат поинако. Пораката која што Заев и СДСМ преку судот ја испраќаат е јасна и вели дека не е важно дали има било каква основа или доказ. Затоа што да бидеме искрени, ова е дело на кое што се смеат сите правници. Важно е дека секој што се спротиставувал и ќе се спротиставува на оваа власт и антидржавните политики може да заврши со осудителна пресуда. Оваа пресуда не е пресуда заради тоа што некој стекнал противправна имотна корист или заради тоа што е била направена некаква штета на државата, затоа што штета нема, Мерцедесот и сега се вози, не си го зеде Никола Груевски дома. Ова е пресуда која има повеќе цели. Тие се Никола Груевски, кој што беше символ за чување на националните интереси, економски успеси, привлекување инвеститори, реформи, зголемување на плати и пензии, социјална помош, субвенции, градби и се друго, да се засени и да биде политички дисквалификуван. Во овие три дена, македонската јавност се убеди дека во Македонија се водат чисто политички монтирани процеси. Правдата има двојни аршини. Предвадена обвинителството и судот, највисоките органи задолжени за еднаквоста на правото, правдата и правната држава, го ослободија од вина Зоран Заев, убедувајќи ги граѓаните дека тоа што го гледаат не е така, дека снимките на кои што бара евро за вицето и евро за црквата, всушност и не ги виделе и не постојат. Му го преквалификува обвинението и го ослободија од одговорност, исто како што направија преквалификување на обвинението за масакрот кај Смилковското езеро и како што ги ослободија осудените за случајот Сопот. После денешната пресуда, останува горшливиот вкус, дека правдата не постои и е само политички инструмент. Ова што го гледаме денес, не е правда, туку неправда. За сите незаконски действија, ќе следува ревизија. Каде Груевски, зошто не присуствуваше на изрекувањето на пресудата? Мислам дека имаше за тоа одговор од одбраната, така што мислам дека е најубаво да ова прашање оди до одбраната. А вие не го знаете одговорот? Па јас не сум одбрана и не сум адвокат за да можам да ви одговорам срочно на прашањето. Бидејќи зборувате во име на партијата, ве прашувам како братеник каде Груевски, бидејќи застанавте во негова одбрана. Апсолутно, апсолутно, апсолутно. Мислам дека е во Скопје. А во однос на стручниот дел на вистина немам познавање да можам да ви објаснам. Но мислам дека е во Скопје.